Почитувани, СДСМ ветуваше 15% покачување на платите на здравствените работници во првите 6 месеци од мандатот. СДСМ излаже. Програмата на СДСМ и говорите на Зоран Заев пред изборите се само еден памфлет на лаги. Погледнете го овој Facebook статус од Зоран Заев од неговата официјална фан страна на 3 ноември 2016 година. Тогаш Заев во трка по гласовите на лекарите напиша: за квалитетно јавно здравство ќе ја покачиме основната плата за 15% на сите здравствени работници до април 2017 година и ќе ја зголемиме двојно до крајот на мандатот. Замислете, помина една година, а 15% од покачувањето на платите на здравствените работници и лекари нема. СДСМ ги изманипулира лекарите и предизборно ги искористи. Не само што нема покачување, туку и платите во здравството се намалуваат. Медицинскиот персонал во клиниката за детска хирургија за месец февруари оваа година доби 4000 денари пониска плата, додека лекарите од истата клиника добиле 10.000 денари помалку. Власта бескрупулозно се поигрува со луѓето кои секојдневно се грижат за здравјето на граѓаните и ги спасуваат нивните животи. Заев дополнително манипулираше со лекарите дека до крајот на мандатот платите на лекарите специјалисти ќе бидат 100.000 денари, а наместо покачување лекарите добија намалување. Ве молам, погледнете го видеово во продолжение и видете како Заев манипулираше со медицинските работници и со лекарите пред изборите во декември 2016 година. За да бидат целосно посветени на вашето здравје, за да ги мотивираме, испланиравме двојно покачување на платите на здравствените работници до крајот на мандатот. Специјалистите ќе примат 100.000 денари плата. Со 100.000 денари плата лекарите ќе ни останат овде во јавното здравство и ќе се грижат за здравјето на нашиот народ. Ова е Заев пред изборите во 2016 година. А сега да се вратиме во реалноста, во која СДСМ се поигрува со лекарите и со медицинскиот персонал, кој е дефицитарен и за кој државата треба да се бори да го задржи со повисоки и достојни плати и квалитетни услови за работа. СДСМ покажа дека не се грижи за лекарите. СДСМ само предизборно ги манипулираше граѓаните. Буџетот за здравството оваа година е намален. Со буџетот, наместо покачување на платите на лекарите, предвидено е зголемување на трошоците за репрезентација на функционерите од владата за повеќе од 20%. Додека лекарите преживуваат, за функционерите од власта дојде животот платен со парите на граѓаните. Ви благодарам на вниманието.